Македонското знаме повторно се развиори на највисоката точка на земјава, планинскиот врв Кораб. Наместо државните служби, македонските планинари го вратија повторно државното знаме на Македонија, откако пред три дена државјанин на Албанија, извесен Изет Шулку, го симна знамето на Македонија и го замени со албанско. Македонските планинари на социјалните мрежи напишаа: Македонија има секогаш храбри синови. Од Министерството за внатрешни работи уште работат на расчистување на случајот. Во врска со објавеното видео на социјалните мрежи, на кое едно лице на Кораб го отстранува македонското знаме и на негово место го поставува знамето на Република Албанија, Министерството за внатрешни работи ве известува дека секторот за компјутерски криминал презема соодветни мерки, при што е утврдено дека лицето не е државјанин на нашата држава. По целосно расчистување на случајот, јавноста ќе биде соодветно известена. Видеото со симнувањето на државниот симбол на Facebook го постави самиот Шулку, а МВР објави дека станува збор за странски државјанин и дека случајот се истражува. Пред две години, според дел од медиумите, Шулку го искинал информативниот напис на врвот Голем Кораб на македонски јазик, а корисникот на Facebook го постирал тоа видео, напишал дека Шулку е селбански патриот, планинар, познат како дебарскиот Тарзан. Во кривичниот законник е предвидена казна за вакви дела, во член 178 од кривичниот законник, повреда на угледот на Република Македонија стои. Тој што со намера за исмејување јавно ќе ја изложи на пробив Република Македонија, низиното име, грб или химна, ќе се казни со парична казна.